Здравствуйте и добродолжайте вам мой новый видео. Днес, как снимаме Brawl Stars. Что ми сутая Brawl Stars? Значи, чили, мы снимаме Clas Royale. Така, дебе, го добихам му, то есть, ги добих уби, е. Ги добих, то я очекувам да ми се падне некој легендари, така да... Я! Добро, я... Пето лига. О, вие ги знае. Опа, сам си ги. Зеп! Опа, добро. Добро, не направихме лошо. Можам само... Дека не направихме лошо. Не направихме ни добро. Але унищите ме. Не може! Види, види колко прати, бе. Няма... Да... Да... Знам, знам, знам. Прати, нова. Можеме да очекуваме во видео да добиеме нещо. Ако добиеме, бо... Негде никъде добиеме, бо се никъде не мисля да си го така да... Юпи! Бам! Бе, види како не реши видео. Фала за игране. Бам! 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 Види! Види, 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 види какво не. Знам! Ке пратам... Не, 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 нема везам. И така готов сум. Жалам. Айде! Зеп еден на скелето ни. Опа! Може и него да му падне талерът. Ама неколко мене, така да... Айде му го срушиме той талер, може. Много му го срушиме. Знаеш колко добро му го срушиме? Превише. Како знае, фей? Како безобразник. Вау, вау. Бум! Не може. Готов сум. Чао на игранје. Чао, чао, чао. Па готов сум 309 кап мегло. Ако ова јас преживам, тога сум мајстер. Мада... Мада, као шо гледам, мајстор и аз не сум така да... Хопа! Но не ме зема, зашо имам илјади, не смеам да паднам со арената. Сакам, ама не можам да паднам со арената, бидеки! Тоест, не, кој сака да паднам? Опа, фејски, ама тога са има тука, као шо си е. Тако сакате да го купам ова, ставете лайк. Или ова, а може би и ова. Ке видиме, значи... Ајде се обгледам ова джепов, дека е много јак. Зашо, не е јак, але го користам, дека е добар. Левел 3, појак е. Значи, брзина 2.5, добро. 90 хелт. Најглавниот тауер 32.
e 9.5 secunde. Op. Și eu mi beturen tot că asta un deck de care e dobro beturen. Cine studia de pe zi. E dobro. Și să nu imam de coi glave, ce că două ta ta din. Să mi am prins. Vorăm să smen giant kill. Tot. Ама не. Ай, тен джайен. Тон. Место... Нема место гоблин бероза, шо много сужа. Ева, значи, ева нашиот дек и сега ќе пробаме да не изгубиме. Пека арена, ева. Значи, кај да го ставам фиска? Е, крал. Добро, не сме баш крови тука. Значи, првен ќе ставиме... Ај, првен не го кажа, чекаме. Ај, што стави човек глупости? Што стави човек глупости? Глупости стави човек. То, како избега ја? Готова е, ова е, готова е, готова е. Е, беторем можам да оставам со нив да иде, па шо шо да не, може да кине много, е, па готови сте. Е, па, ооо, бам, не удри. Јеј, бам, бе. Мојот таувер ми го нема откачен, затоа има земја ми го откачен од земјата. Он е левел 6 со тауверот, има... А, он има повеќе од мене, така да не ја чекам победа, али... О! Се тепа Giant Skeleton против Giant Skeleton, а мој ќе биде... Мојот ќе биде послаб, пошто... Пиката. Али ние ќе пукнеме и овој Giant Skeleton кумре, така да хи-хи-хи... Е, така. И тоа го сакав. Е, лево 7 против лево 7. Е, двајцето кумре от исто време, така да хи-хи... Хе, само мојот товер е хе, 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 а не Биби Драгонот. Туку хе, хе, хе. Ја прати Валкайри, што ја никад нема да користам, пошто е нуб. Пошто е нуб, нуб. Хе! Како сум нуб. Чорч, но... Нуб. Леле, Чорч, Чорч, па каква изгуба Чорч. Човече, каква изгуба. Ако ви се свиѓат... Значи, ако ви се свиѓаше ова видео, оставете лайк. Ако не, оставете дислайк. А ние се гледаме за некоје наредно видео. И не заборавайте да ставите subscribe. Чао! Что это? Все. Чао.